еднаш и онда почнеме, чекај. Дебели гикови! Ту, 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 ту! Идеме! Не работи, а? Работи, работи. Работи, ќе видиме, ако работи, работи. А не пробавме, нема везе. Дојде 2025 официјално ја отворив, но еве ја ќе си квапнам мојата квапа. Си бе, човече. Баце, човече. Гледате го, работи. Пеца го поправи. Колку ми фалеше. Кај сум? Јас сум тука, ти кај си, братче? Јас сум директно во подземното студио на Радио Мов. Радио Мов. Радио Што има, што нема? Значи, ака чим ги гледате овие функовци овде, знаете дека немаме гости. Немаме така гости. Да. Браво! Браво, браво, дечки, алал да ви е. Па добро, разбирливо, многу болни, многу све и свашта, многу откажа. О, сега конечно ние една епизода, тоа е сега втора ќе ни биде у сезона каде што сме првата сами. И последна, ова ќе ни е ова. Првата и Ова ќе ни е последна, да. последна епизода. Па од да, нашите животи. Да Не, лажеме. Не. Не, не, нека, ќе трае ова. Ќе трае, има да не слушате, Да не бе, слушате, џабе. ака, на дедино овца. И да не ќе те, за инат ќе не слушате. Им плаќаме? Да не слушаат, па и да не гледаат. Не бе, ги тепаме, брат. Ги тепаме. Пецо намо ни е затворен го. Знаеш дека треба да кажеме ги дека се мачиме, брат, онака ќе ги врземе за столче со врзени раце и на слушалки, брат, на најгласно. На 200 децибели, онака. Да, да не. Не, не, се слуша само. Да. Да, бе. Слушај! Ама чекај, Охо. мац, значи 2025 имаме ново камерче, видиш што сме лепи. Да, нова миксета, втор пат ја пробуваме миксетата. П, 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 п. Пецо вика да не урочиме. Ново камерче, постерот, конечно, Стеф, му најдовме место на постерот, брат. Каде да го ставиме постер? Не, Ја постер, вака го ова, држам шо е? цела епизода. Шо е, Може брат, вака ова? да го држам. А шо е, бе, брат, ова? Кој? Не е постер? За изложба. Да, ама као се слика. Не е ни слика, Не е ама ни нема слика. везе. Требаше да ни ја потпишам, знаеш, ќе му ја. И стрипот, Стеф, и стрипот не ми е потпишан, ми е без посвет, значи, ќе ти давам на гости со стрипот и со ова чудо. Знаеш дека после ќе се видиме со него. После снимање, да. Е, па ќе го Ќе му ја земеме однесеме. за... Да. Да, може. Кога сме кај више кај 2025 имаме интересна нова работа. Drum rolls! Drum roll. Кај Немаш, беше, Пецо, кај немаш, беше, немаш, немаш. кај беше drum rollот? Е, кога ќе кажеме со аплауз, те молам, тоа да не се овако. Чекај, што Ајде. имаш, Пецо, нешто? Нема, нема, нема. Ајде, нема, друго нема. најдеме. Нема везе. Официјално, од 2025 го добивме првиот соработка. Првата, Првата соработка соработка! ја имаме со Гоблин! Тука се пишува све. Заверките од Гоблин ни се понудија за соработка. Не ни се понудија, беа првите што го препознаа ова што го правиме. Па така некако. Нас ни е многу драго. Ни се понудија, па Да. ни се понудија, да. Од Гоблин ги знаеме со години више, пријатели ептен. Што може Гоблин да се најде? Све, брат. Буквално Од, еве, од функовци до чаши, до капчиња, до меджик карти, до не знам више што све нема, све има. Значи има друштвени игри, карти, Све има, све, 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 све. Па буквално све. И не фан шоп, како се вика тоа? Gift shop. Gift shop, фан шоп е друго. А иначе, секоја последна недела у месецот организираат и Game Day. Yes. Така да, мислам дека овој месец, ако организираат, ќе биде на... Треба да е на 26-ти, ама изгледа месецов ќе го, дека нема најавено ништо, изгледа месецов Може ќе го скокнат, да. Јануари, брат, ништо не се дешава. Прескокнат, да. Или Нема не. везе, да, ако нешто има, ќе објавиме, ќе кажеме, ќе Мене кај бидете Гоблин, кај информирани. Гоблин ми се допаѓаат две работи. Најбољи избор на фанковци, имаат илјадници онака, значи не можеш да влезеш у Гоблин или да ја отвориш нивната веб страна и да не најдеш нешто. И многу ми се свиѓа gift shopот. Значи, Gift shopот, оваа чаша, шолја, тоа ест, Hellfire Squab е директно од Гоблин. Да, не, таа што ја, таа си ја зема, што ја Да, да, да. Ова е за друга. Giveaway. За жал беше последна, не може да најдете, но ќе донесат. Ова е поклон за Рики, да му честитаме роден ден, он ќе нема да, тоест утре ќе ја слуша епизодата, ние после сме на роден ден кај Рики. Ова е поклон за него. Рики, среќен роден ден, иако ти беше вчера, кога ја гледаш епизода завчера. Но знаеш, си доаѓам навака и знаеш што ми текна? Што ти текна? Рики, кога да ја гледа епизода ќе му е роден ден. Зашо? Па ќе му честитаме роден ден. И он ќе мисли секад му е роден ден. Не, па да, бе, да, па нека му е, Е, па многу шолје ќе треба. Е, па, Не, бе. А знаеш кај ги купиме? У Гоблин. Пушти 500 уште еден кајро, најде. Нека врти уште малку. Јас реално и капчињава, екипо. Значи, знаеш дека оваа ми од Гоблин, си ја купив, она PlayStation ми исто од Гоблин, имаат многу јаки капчиња, само ќе им кажам да донесат така уште неколку. Уште тро, уште тро. Уште тро појќе да има малце. Знаеш што мислам да си капите? Стварно се многу квалитетни. Ево, ја не носам капи, нич не кем капи да носам, ама многу се квалитетни овие. Не бе, топ се, си дзензат оваа, да. Поготово па кога ја видов, леле, кога ја видов колку ми направи кеф и си ја купив. Таква, нема. Треба да донесат таква црна, за Супермен црн, како овој Фанко што. Црна сива, ми текна се. У, таа ќе биде леле, леле, леле. Црна, ето, со овде сиво. Баш така. У, екипа, ако има некоја таква, Гоблин, кажете, слободно е, бе, капчиња што капчиња, ја ќе си видам. Нема везе. Баце? Не, знаеш како, иако е 2025-та, стандардот продолжува, немаме сценарио никаква. Да, таман работа да имаме сценарио. Добро, ова беше и непланска епизода. Не, може би требаше планска беше планска епизодата, ама непланска беше, да, за сами дека ќе ја правиме. Ја имав план да ја откажеме пак, ама реков дај да не останеме уште една недела. Минатата ја откажавме дека Да. Пецо наш ни беше болничок малце. Пецо го болеше стомачето. Не, грлцето го болеше. Грлцето или што го болеше. Да. Добро. И ја одложивме таа и така, нема везе, битно се, ни тргна, ајде, прва епизода, ајде, ни тргна работава. Со што сакаш да почнеме прво? Сакаш очекувања, сакаш рекапитулација да направиме? Реално на новогодишната направивме на рекапитулација, но Све направивме, ама дека звукот беше малце многу добар на новогодишната. Јеби га, прв пат пробавме у Бейс. Ќе горе-доле истото ќе го правиме и сега, да. Така да се надевам со боле звук, со боле звук. Пини си, Пецо, пини си. Со боле звук, со све, ајде, вака, 2024-та, ништо. Нема везе. Чекај, ма си го гледам студио, многу ни е убаво. Некако ни е. Ја мислам дека овој постеров ќе падне у секој момент на епизодата. Нема бе да ако падне, не падне. Сум го местел, сум го, а, ми се свиѓа тоа што го фати. Ова, да, Луси. Чекај, чекај. Луска, српска, леле, леле. Limited edition, ексклузивно. Дај овде, дај овде, Луси, види ја. Чекај да ја погалам, да ја погалам. Овде, овде. Тука бе, тука стемјано. Значи, Луси ни е срцката. Се смеам Пецо реакција. Да почнеме со филмови? Сакаш ли рекапитулација прво да направиме? Да, бе, као два-три збора да кажеме. Ајде, бе, може. Ајде, ова се филмови од 24-та. Од 2024-та. Да. Дедпул и Вулверин. Да, реално за Inside Out 2 не, нема што да збориме. Кецот беше супер, ја претпоставам дека и двојката е добра. Дедпул и Вулверин, братче. Ајде да видиме што имаш да кажеш за Дедпул и Вулверин. Ја имам да кажам, кога го гледав, викав си, мислев дека беше топ, ама после тоа малце кога ми спадна оваквото, тоа е обично филмче, брат. Па, дури полошо од обично филм. Не, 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 не е до толку лош. Лош е, бе. Лош е, бе, брат, значи. Не е до толку лош, ама некако филмот ми нема некаква поента, брат. Шо е поентата од филмот? Ајде. Филмот е за внук ми и за син ми да го гледат и тоа е врв. Значи се појавуваат овде, а, се тепаат, а за што се тепаат? За три точки. Значи, затоа е, значи, ја прв пат кога го гледав, како идиот, отидов на Инстаграм, ставив стори, најбољи филм, па чекај, па не го гледавме заедно во кино? Втор пат. Мислам, ти прв пат го гледаш, а ја втор пат го гледав. Ја два пати го имам гледано, за жал. Многу е досаден. Значи, прво Не као идиот, брат, сега гледај. Не е до толку лош. Ама не е ни најбољи филм, брат, од Марвел. Да бидеме Не, ако реални, споредуваме, еден од подобрите што ги извадиле у последно време. Ај тоа така да го кажам. Најдобар што ги извадиле у последно време, да. Толку. Значи, окей, го имаш Кецот, Дедпул кецот многу поише ми се свиѓаше, брат, него и двојката е добар. И има прича, брат. Да. Овој нешто time travel, ово, оно, овој као да ми нема прича, него као, ај, сега што ќе правиме, ќе го, не знам. Да го спасиме универзумот. Од шо? Аха, значи универзумот го спасуваш од тоа што правиш поише пари, за да можеш да ги правиш следните филмови. Не знам, не, не. Бам! Mind blowing. Не, окей, ја на Дедпул и на Вулверин би му дал солидна. Не бе, ти цело време викаш дека едноставно не се појавија битни карактери, што реално требаше да се појават. 7,5 би дал, ајде. Оу, не многу е, бе. Не, ја толку би дал. Добро, ја петче. Добро, ја Wicked е ова, овој филм многу го фалеа. Со Ариана Гранде. Да, јас знам многу луѓе што беа да го гледаат у кино. И многу се, знаеш дека до година треба да искочи втор дел од филм. Па се, ако успее добар успех, ако успее добар успех. Како бе така за толку брзо, брат? Е, па, као најавен е, као најавен е за до година дека ќе искаче втор дел од филм. Добро, не, може нема биде година, ќе биде за две години, ама Па, не бе, сепак нешто ќе направиш. Као, најавен е као 2000 за годинава дека ќе искочи нов филм. Абе, види, може да оставаат некој клифхенгер, не знам, не го немам гледано. Може и ги снимале двата наеднаш. И ова е од Гоблин ми текна, Супер Марио привоз. И привезоци има, да. Можда двата ги снимале наеднаш и сега само ги чекаме Супер Марио. А, така. Абе. Остај, ајде. И као Абе, знаеш зашто? Добар успех. Имаш Ариана Гранде, која што реално е мега дива поп ѕвезда. Ама и можда и причата е добра, бе, брат. Ќе да исклучам нотификации. А иначе, знаеш што е, дека уствари причата е, кажи го, Волшебникот од Оз? Е, да. Така е, тоа е. Мислам дека го немам гледано ја, ама као што гледав, личи така. Мислам као причата околу волшебничката, таа лошата што е. Нешто така. А чевличките ги има? А? Чевличките. Црвените чевлички. Не се појава никој, да, мислам, од тие као ликови. Дури ни лавот. Despicable Me 4. Ја го гледав, чекај. Знаеш дека стварно го гледав? Despicable Me 4, извини. Или Minions, бе? Знам, не, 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 само малце. Нај ти збори си шо Искрено, најдосаден Despicable Me филм до сега. Многу беше избрзан, многу досадна прича имаше. Нешто беше поврзано со бебето и со Е, Despicable Me не го гледав, извини, Minions 2 го Чекај, што беше Despicable Me 4, со кој беше вилан? Не знам кој беше вилан, ама само знам дека А, на стрим ја го гледав, случајно ми излезе. Дечкиве мои ја слушаат као песна Everybody Wants to Rule the World. И од таму ми текна што беше. Значи, фората во филмот беше, фора во филмот беше, сакаат маца се, добиваат бебе, нели, дете, сакаат маца се отргнат од, како се вика тоа, од Виланс? Да, да не бидат непријатели, да не има таен живот, се селат на друго место. Нема прича, едноставно, не знам. Многу ми беше basic. Као докторот пробува да направи нови миниони, имаш некој вилан кој беше досаден. Нема ни добра комедија. Не. Добро. Не. Добро, ќе го гледам. Не, јас сигурно, гледај. Моите дома сега се у Minions муд, така да. Најбољи муд. У Minions, у Кунг Фу Панда, у Таков муцета, така, те молам. Ау, извини. Чека, те молам. Овие не се од Гоблин, ама Нема има везе. Гоблин карти. Magic карти од Гоблин. Еј! Чекај, сите ги имате изгледа Кунг Фу Панда? Последниот мислам дека го нема гледано. Последно беше со тоа лисицата? Да. И тоа е досаден. Не знам, не знам, тоа време. Кецот е убедливо најболе. Кецот е врв. Двојката беше со тоа паунот? Да. Да, двојката беше со паунот, тројката беше со Тројката е со тој И тројката е многу добар. Со таквите. Тројката има добра прича, бе, со татко му, со сите панди. Панда е најубаво нешто на свет, бе. Многу се смотани. Да, па добро. Dune, пред Dune Part 2 пишало ми е Beetlejuice, Beetlejuice. Не го гледав, не го гледав. Ни кецот го немам гледано, ни Го пуштив кецот. Изгледав кецот, кога излезе двојката, го заборавив двојката, искрено. Значи, стварно заборавив дека излезе. А многу го фалат. Знам дека и Рики ми го има зборено, многу добро филмче. Абе, гледај, тоа, чекај, треба да е хорор. Хумор хорор. Тим Бартон. Така. Бетмен, не, ти го. Па Бетмен е хумор, бе, брат. Добро, ама не Ама не е ни хорор. Да, бе, да. Ама Тим Не, бе, Бартон се гледа дека е на Тим Бартон, брат. Да, Тоа бе, не, Тим скроз. Бартон се гледа Не, дека не, не е хорор, не. Не. Мислам, Значи, не е она да, не е она како, ај да ти јебам, туку е, а, јако, уј. Не, па добро, тој ќе Да, кецот не е хорор. Ќе видам, може ќе го гледам со дечки Јас сум го заборавил, треба да го гледам. Dune Part 2. Ја го гледав во авион. И ја не го гледав, не знам поради што. Многу полош од кецот. За мене. И за многу ми најобратно, ама Ја као со кецот што каснев баги време, така излезе за двојката ќе каснам баги време додека ја Дюна е гледам. многу тешка прича, бре, знаеш? Многу ми беше, значи, кецот мислам дека го изгледав едно три-четири пати За да убаво да ја сватиш. сватам причата и уште не ми е јасна причата, брат. Немој да почнеш ни книгите да ги читаш тогаш. Не, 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 ни планирам. Јас си ги купив книгите, она што е сетот првите три книги, нели? Dune, Children of Dune и не знам кој. Чекај, дали филмов е според книгите? Да, Да? да, да. Дека знам Овие филмови новиве, да. стариот филм што е, Не бе, тоа е филм, три книги што се толкав е сетот, брат, у едно стаене. Знам дека нешто, нема везе. На Девид Линч? Да. Rest in peace, Девид Линч. Сега почина човекот. Тој е тој? Да. Rest in peace. Не, многу беше, не, значи беше многу убав филм. Дюна е маестрално, брат. И музика и како е снимено и све. Ама многу ми беше као, бла, ако ќе чека тројка сега, ти текна. Зашто? Супер е. Ба не ми се чека тројка. Сега уште малку да докажат, па и ако докажа, ќе пак ќе чекав тројка, така да. Не бе, брат, гледај, ја на Ако кецот беше деветка, ова е осмица. Е, Па така да добро, кажеш. Па, сега, не, тоа сакам да ти кажам. Lord of the Rings, Да, бе, да, не да, се скроз, сите скроз. Не, сите се. Добри, сите се. така да. Немој такви работи да Не, кажеш. за сите што се, не, на многу не им се свиѓа кецот, дека не го сваќаат и им е као у стил, абе, ја кецот го гледав, многу глупо ми заврши и као толку. Lord of the Rings. Да. И барем тие што сум правел ја као Lord of the Rings седнуваш. Така. Не треба ништо да анализираш, бе, едноставно е Све ти е анализирано, све ти е све ти е покажано, брат. Значи, оно исецкано, измелено, све ти само ти треба да го мезиш. А серијава ја гледаше бе? Ај, ја заборив. На Макс? Не, не сум ја гледал. Сакам да ја гледам и таа ја заборив. Фак, многу работи забораваме. Не, многу е фала. Ја едноставно Кратка е. Кратка е. Да, шест епизоди мислам. Не знам дали сакам уште да си го замарам мозокот со Дюн, брат. Знаеш дека кога ги Ме изгледав, разбираш? буквално Добро, Пецо. Пецо, врати Ќе се. се снимаме. Всушност, двојката Дюн го гледав, како се, од Америка, кога се враќав у авион. Ама баш и во Америка ги купив книгите. И кога си дојав дома, ја почнав да ја читам првата книга, што е Дюн. И знаеш, онака, кога ги имаш изгледано филмовите, полесно ги сваќаш работите, бека книгата е многу голема и многу работи има. Брат, и ако ти се верува, не знам ни еден карактер од Дюн по име. Пол. Не знам, брат. Не, мене е јасно. Јас само го знам Пол Атрейдис, Значи, Дюк, за разлика од и Стинг. Гледај, ова ја најавува како следниот Star Wars. Добро, бе? Да, окей. Е, Star Wars, брат, на прво гледање, Анаkin Skywalker, одма го Многу е различно. Го запамташ, Оби-Ван Кеноби, одма го Многу е различно. Ова е Ова, брат, ни еден, ти викам, ни еден карактер, јас сега да, ја појма немам како се викаат карактерите. Не бе, Star Wars си едноставно, како да кажам, sci-fi, ама light sci-fi, ова ти е sci-fi, брат. Како Star Wars light sci-fi, бе, брат? Добро, не е light, ама sci-fi. Ама некои зборат дека у ствари Џорџ Лукас има инспирација земана од Дюн. Да, бе, бро, сите крадат од Дюн. Па све е од Дюн. Две сонца, пустина, главниот карактер, фамилијата му е утепана, не знам што. Све е Дюн. Затоа ти викам, light. Вакичко. Го земао, како се вика, Дюнот, цака, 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 го издробил. А што е Дюнот? Дюнот не е планетата? Да, бе, планетата. Е, па. Не, пустината. Не, Добро, не е ни битно. Не можам, ти викам, не, само ти кажам, некако Дюн е за Многу ми е хаотичен, брат. Многу ликови наеднаш ти доаѓаат и кај што да се фокусирам, Ја ич не сум фан на sci-fi, тоа го знаеш и ти, сите го знаат. Не можам, sci-fi ми е бљак. Јас сум повише нормално и фантази. Ја кога гледам sci-fi ми е многу досадно. Ја никогаш не можам да ги изгледам Star Trek, на пример, а сакам, ама нема можам, шанса. Ја за Star Trek не можам, ни ја тоа. Ти викам, за Дюн да го сватиш, треба да си фан на, не знам, Foundation, што е првото, треба Исак Асимов да го читаш и тие работи за да ти е јако, онака. Мене sci-fi не ми е јако, така да. Серијава глуми овој од, кажи го, од Vikings. Рагнар Лоthbrok. Што карактер глуми? Тоест, не Појма знам. немам, брат, ја да го, ја го прочитав сега карактерот. Десмонд Харт, брат, и ништо не ми значи. Дека ја немам гледано изгледа, не знам. Нема везе. Кога сме кај Star Trek, мора да ти го покажам, само што ми стигна порака. Што? У студиото на МТВ. А, па добро, бе, знам бе, знам кога се појавува. Знаеш што направи? Не, тоа. Па да, бе, не, бе, зашо, супер е тоа. Не, ја прв пат го гледам, многу јако, бе. Многу јако, Кире кога дава као интервју и као и се појавува, мене тоа ми беше баш кул. Ја прв пат го видов. Браво. Не, МТВ, реално, со тоа студиото што има цело green screen, тоа е пичко матер продукција. Не, ја го кажав тоа, Чекај, Пецо, реално. Можеме такво студио ние да направиме? Да, дај пари ќе средиме. Дај пари ќе среди. Ама не треба многу, само треба го фарбаме. Само една зелена боја треба, бе, Пецо, друго ништо не треба, бе, брат. Дај, ќе побараме една зелена боја. Ако е таму уште, знаеш кој е, ќе бараме. Нека дојде сега. Добре, да не рипаме од те. За шо правев сега ја муабет? Следен филм? Скрати овакво. Фуриоза, Mad Max сага. И тој го гледав у авион. Тој го хейташе ти? Да. И ја кажав као, абе, окей, дај ќе видиме шо ќе биде, као ќе биде, можда ќе е добро. Мене ми се свиѓаше, брат, као филмче, само да го нема Тор у него, те молам. Зашто, бе, као филмче, као филмче у тој универзум, брат, окей ми е, не знам. Не, бе, Тор е, абе, многу му е глуп ликот, ама Брат, таков е ликот сега, требале да стаат некој, брат, и остајле овој сега, Реално, тоа е. Крис, како се, Хемсворт се презива? Така, да. Крис Хемсворт полека станува како Дейв Батиста. Да, за тебе, брат, тоа, не знам ја, ти со твоите, не знам. Шо знам, бе, брат, окей ми е, мене за Јас сакам Крис да го видам у кечери. Ми беше окей, Не, тоа беше филмот, бе. Таа пола филм не збореше и на крај. Па и у Mad Max, овој не збореше пола филм, брат. Пола филм, 90% од филмот не збореше, на крај као прозборе, кога му извадија таа маската. Добро, он имаше блокада. Нема везе, брат. И се знае, и ја гледаме и причината поради која што не зборел она. Да, бе, да, не, јасно, јасно. Што има даље? Godzilla x Kong New Empire, го гледав, брат. Да? Леле, супер. Да. Значи, онака Годзила филмче со син ми го гледавме дома, бомбона, брат. Чекај, тоа беше Годзила кога е розев? Значи. Мислам, да, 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 со малиот Кинг Конг, што се појавува и на трейлерот го има. Да, јако. И интересно филмче, тој универзум, тие што го сакаат тој универзум, ќе им се свиѓа. Е, сега овде имаме на листата нешто да, филмови во 2024 што искочиле од Comic Books. Добро. Deadpool со Wolverine го кажавме. Venom: The Last Dance. Го гледаше ли тоа? За жал, дома го гледав. Ја не го гледав. Брат. Што да ти кажам? Кецот е многу добар. Venom? Да. А кецот го вика дека е лош, кога искочи. Не знам, мене ми се свиѓа ептен кецот, пошто Е, кога гледам овде на Rotten Tomatoes од публика му дале 87%. Тројка? Да. Добре. А критичарите 41. Па ние сме со критичари. Ние правиме подкаст. Не, брат. Ние сме критичари. Ние, ја не можам да кажам ништо кога не сум го гледал. Ти, брат. Јас сум со критичарите. Да. Видим, кецот ми е еден од, не, еден од поинтересните филмови ми е онака comic book accurate, што би се рекло на American. Двојката е убиствено, тоест не, од двојката ми се повраќа, тројкава сега да се Ми се сере. Ми се тоа другото. Многу е лош, брат, што да ти кажам. Веном, се појавуваат други Веноми, не знаеш ни како се викаат, ни шо прават. Доаѓа армија сега да го утепа Веном, ти текнува. Значи, ја и ти да земеме пушки, пиштоли, да одиме против Веном, па пао да му правиме, тоа е причата. И на крај погоди кој победува. Веном. Веном, вау. А Хелбој, ја не знаев дека лани искочил филм за Хелбој. Ја го дознав, па заборавив, па дознав, па шо е. Чекај, кој Хелбој е овој? Нели имаше два, кец и двојка? Да, со Така? Со оној Е, добро, со овој, со Танос, мислам. Не, не, со друг. Не, не. Океј, океј, океј. Со тој со така Добро е, добро, чин добро. што има, а овој е со Stranger Things, како се После тоа искочи уште еден или овој е тој? Овој е тој. Го одложуваат. Ја мислам дека Не, овој е тој. Ја мислам 2019 еве го искочи Со тој Хелбој и 2024. Добро бе, океј. Со тој, да, со тој, значи, ова е втор дел од тој Хелбој. Со оној од Stranger Things. Да, како значи два има. Со папа. Значи два има со него. Океј, двата сме ги преспале. Кај те ја Хелбој реално стримот? Би ги гледал, мене ми се свиѓа тој универзум на Хелбој. Кај те Хелбој стрипот? Добро, нема везе. Овде, да. Го имам читано, океј ми е, ми се свиѓа. Шо знам, И тие првите, брат, кец и двојка, се добри. Тие се, знаеш дека требало и трет дел да има? Да, има многу артови, мислам концепт артови од Требало и трет дел да има и кажале де има као третиот дел ќе ги заокружил и другите два и ќе било као многу јако. Многу ми се свиѓа почетокот, брат, на Хел. Еј, да! Опенингот. Со у нацистичко време, ѓаволот кога го викаат. Леле, тоа е многу јако, брат. Браво. Уф, сакам сега да ги гледам пак. Ќе ги гледам вечер. Може утре. The Joker, La La Fleur de la Blue. Бла, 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 блу. Бла, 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 блу. Ви го зборевме тука кога бевме. Многу го имаме зборено овој филм. Чекај, ако сакате да слушате наша рецензија, отворете ја втората, не знам која е третата епизода со полиграмата што е. Скипнете до крај, таму ќе ја видите рецензијата. Јана го гледаше и ја прашав, само ми кажа зошто волку глуп крај има филм. Толку. The Crow, овој го зборевме. The Crow, ти го спомнав, не го гледав. Ама гледам од публика има 63%. Тој беше со оној Фраерон? Да, Бил Скарсгард. Скарсгард. Тие браќа што се. Цела фамилија се со Ти ми кажа дека браќа има и фраери. Татко со синови, брат, овој од Тор, од првиот дел, тој што е докторот. Докторот. Да бе, тој мрднатиот у Тор што го има, што трчаше гол. Чекај, збориме за Ред Скул или? За Тор, за Тор. Добро. Не бе, Ред Скул, кој Ред Скул? У Тор бе, брат. Ред Скул ми вика. У Тор, не бе, у Тор докторот, нацистот. Не бе, не. Абе, не ли е девојка му на Тор, као се вика? Джин. Джейн Фостер татко е. Е, добро, готово. Е, па тој им е татко на Бил и на екипа на браќава. Најс. Е. Не се личат, ама добро. Нема везе, бе. Ќе го гледам овој сигурно, и тоа ќе кажам. Чекај, Носферату излезе лани или годинава? Годинава. Годинава, добро. Не. Не знам. Ми текна сега ради хорор, Носферату. Еј, тој мора, леле, го пуштив. Знаеш ли кој го пуштив? The Lighthouse. Тоа, ау, тој постар е малце, ама The Lighthouse со Роберт Патерсон и со овој, кажи го, Грин Гоблин. Дефо, Дефо, Вилем Дефо. Еј, брат, каков филм е, на него изгледав цел. Кењаш, а? Не, бе, брат, таков е, тежок е, бе, брат. Не знам. Мислам дека е инспирација од нешто. Или не, не знам, не е ни битно. Носферату е 24-та. Знам дека од овој Роберт Егерс. Да, бе, тој е. И Носферату, и овој е исто од него, и The Lighthouse, и The Witch, и The Northman ли? Така ли се викаше? Northman се вика, да. Е, па сакам сите да ги изгледам. Да, бе, па ти, да, ти ми ги прати. Од него, брат. Сите сакам да ги изгледам од Да. Не, добро. The Witch го имам гледано. И ја го имам гледано. И тој кога е ура. И тоа е језив, брат. The Lighthouse сакам да го гледам, тоест го почнав, ќе го изгледам сигурно. The Northman. Тој викинг е, така? Нешто у тоа време, да, ама и тоа е некако хорор, некој мрднате. Да бе, па знам дека ти ми прати на слика четирите филмови негови, така да мора да се пуштат тие. Да, па Чекај, Носферату е како да Александар Скарсгард. Да, бе, да, да. Глуми тој. Тој е овој брат му. Тарзан, кој тој го глумеше. Еј, Тарзан, брат. Ти текнува на Тарзан? Да, да, да. Тој многу мрачен беше тој. Е, па тој е, па тој е. Да, бе, да, готово, готово. Глумецот. Ујебо тој. И Носферату и The Witch. Чекај, Носферату е демек првиот хорор филм некогаш направен, мислам. Не знам, не, не, Ама нешто така, не знам ништо околу Носферату, брат. Вчера Најискрено. Е, па еве, бе, го земал овакво и у овој филм го земал брат му, брат, е Носферату, да. И па брат за брат, филм за пари, шо? И Вилиам Дефо пак глуми овде, значи и Нормално, брат, он си има некој. Ете ти. Седам вчера со колешка од работа, ми рече бил во кино да го гледа Носферату, не е задоволна. Многу досаден е бил. Не бил ни хорор. Како да ти кажам, брат? Кој да ти каже, Ивана? Не, ја не дочекувам. Гледај, и The Witch е некаков тип на хорор. Некаков тип на хорор, ама не е класичен хорор, брат. Кој? The Witch. А, да, не бе психолошки, она. Е, па такви, индика, е, па индика такви е. Такви ги прави овој, брат, изгледа филмовите. Па тие се добри, бе. Мене тие поише ми се свиѓаат него класичен хорор со Да, бе, да. глупости, да. Па тоа е да те дирне, да те Не да те дирне, бе, брат, да си да си кажеш, и да. Е, па тоа, тоа. Маца да ти направи, тие. Да те наеш. Да, тие, што е ова, бе? It. О, It, It е добар филм. И кецот и двојката. Ама новите, не оние стари, не. Зашо бе, па и старите се добри. Серија 24-та, The Penguin, 10 од 10, Shogun, 9 од 10, Arcane. 8 од 10. Не, ја гледав. Гледа, нема брат, везе. Изгледав. Абе, многу е убава, брат, ама што знам, многу ја преценија, да ти. Многу е убава. Arcane? Да, многу е убава. Ја е, да, ќе ја изгледам некад, ама ќе видам кога. Многу е убава, брат. Тие што ја цртале, треба Оскар да им се даде за анимација, не знам што нема. Не може да даде Оскар, пошто серија нема везе. Ама многу е прецената, брат. Значи, сакам да, кога ќе пуштам нешто, ја не ќе толку да се приврзувам со карактерите, да би рекал, вака направи, пошто он се спои со таа, со тој, со тие, со... Добро, бе, убаво ми е да гледам серијата, као. Добро, не знам. Не, многу ми ја усра луѓе што ми е као, мора да ја гледаш, мора да ја гледаш, као, мора. А, бе, добро, брат. И ја ради тоа мора, мора ради тоа. Не мора, бе, сега изгледа. У глобала не можам да гледам, тоа сум го сватил, анимирани серии, брат. Да, и мене ми е тешко, ма, серии. Филмови да, филмови обожавам, серии ми е тешко. Затоа не гледам аниме. Гледам аниме. Како да ти кажам, Invincible, брат. Леле, ја и втората сезона ја немам гледано. Сега трета. Знаеш дека не можам. Со сила ја гледав, брат. Изгледа? Првата сезона ја изгледав, ама со сила изгледав. Исто и јас. Може да Аркен ми се свиѓаше, брат. Ама не можам да седнам сега и анимирана серија да гледам. Ту сат време трае тоа. Не можам сега, не знам. Види, јас се палам на добар арт, ама добар. Invincible ми е многу досаден арт, брат. Секи не утепа некој што го сака Invincible, не ми се свиѓа, basic ми е многу. Како ја и ти да земеме малце да научиме да цртаме, да направиме анимирана серија. И ќе се вика Најачи. Српска, мора српска да биде. После имаме Star Wars Skeleton Crew, таа ја исхейтам. Не, таа беше со Фасбендер или не? Да, ја пофалија. Бра, како бе можеш у една година да вадиш две серии Star Wars? А што беше второто? А Квот, не можам да го прочитам. Acolyte. Тоа беше со оние лошите цитат. Skeleton Crew, ја, брат, толку не беше убаво промовирана тоа Skeleton Crew, не знам што се сеќавам, нешто требаше со дечиња да биде, немам појма што, како, не знам што се дешава тоа. Acolyte барем знаеме, го испромовира, како Не бе, па таа е таа што, еве го бе. Со Jude Law е А, Jude Law, да. Skeleton Crew. Да бе, да, има, не знам што е причата. Acolyte, знам дека Сит, нели, е многу поврзана со тоа. Да бе, сега ја почна и од страната на Сит да ја Да, бе, да, нешто имаше прича, два вида на месечини, па волци, па не мора се, глупости беше. Тој знам дека едниот актер од серијата почина уште пред да излезе цела серија, нема везе. И него Бог да го прости. И ти, така. Тоа е тоа. Fallout, многу ја фалеа, не ја гледав, ја пуштив. Ја изгледав сега кога бевме на зимски распуст. На зимски На зимски распуст. Искрено многу уживав. Пеца, може да го оставиш кога ќе сакаш. Ништо нема му викам. Ја уживав едноставно во серијата. Fallout е многу добра прича. Целиот универзум, брате, онака страшно добар. А не ме ни слушна, не на слушна. Можеш да го ставиш кога сакаш тоа. Кога сакаш можеш да го ставиш. Готово, окей. Fallout има многу добар универзум, брат, пошто не знам дали го знаеш ти универзумот што е на Fallout. Не го знам, знам нешто се десило, апокалипса. Да бе, паѓа, не бе, не, паѓа нуклеарка. Ама многу е онака, не стимпанк, како се вика тоа време? 60-ти, ама многу е со технологија. Нема. Добро, нема везе. Да, нема везе. Тоа време, ти викам, 60-ти години, се извинам, со технологија многу испромовирано, наградено. И сите се пукаат, сите се пикаат у бункери. И секој тоест не, у Fallout бункер шелтери. Си е Да, си е посебен као дистрикт. Ето или не? Така, да. И секој бункер има тешки причи, брат, у него. Има бункери онакви, луѓето полуделе, станале канибалци, се изеле меѓу себе сите. Чеки, секоја игра е причата од посебен бункер? Не, не, не. Не? Не, ти си всушност фраерот кој што се буди и го истражува светот. Радиацијата малце е смалена, можеш да шеташ надвор, едно друго. Кецот и двојката скоро и никој не ги знае, пошто се многу нерелевантни игри. Тројката и New Vegas се игрите кои што го направија универзумот во игрите. Ја 70 Fallout 76. Да, јас имав дека ми беше фри. Да, мултиплеер мислам дека беше. Не можам, не, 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 не е за тебе. Не можам да. Ја не можам на Bethesda игри, мислам, не, не сите, туку Не, самото движи, не знам, брат. Ја не можам да ги играм пошто многу ми е досадно бе сам да си правам прича. Ако зборам сега со овој, му го кажам тоа, ќе ми се деси вака, па така, па ќе го фатам 16-тиот крај, јас сум сакал четвртиот крај на прича да го фатам и не, многу ми се тешки игрите, иако Fallout е многу интересна игра за истражување. 90% од шелтерите, од бункерите нема да ги видиш, ако не го тераш тоа што сакаш. Ама многу е, серијата, добро, една серија да се вратиме. Серијата беше доста интересна. Добро. Чим сме кај игрите, игри 24-та, значи имаме Silent Hill 2. Ова беше прогласена за Game of the Year, тоест номинирана за Game of the Year, не. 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 Ама имаше некои номинации, ја Имаше музика, нешто, мислам така беше. Suicide Squad Kill the Justice League ми ја дадоа фри на PlayStation, така да не знам. Еден од најголемите фејлови за 2024-та. Не, најголем фејл за Не, не, реков еден, еден. И четврта беше она, кажи од PlayStation, што ја укина одма, брат, што Concord. Е. Имаме Wukong, имаме Elden Ring, имаме Call of Duty, имаме Star Wars, Indiana Jones, многу изненади, не и дава на почетокот. Ја синов уште немам почнато, пошто се зарази со Path of Exile 2. Ете ти. Што за мене, добро, не можам да кажам дека е најбоља игра на годината за мене, пошто не е официјално излезена, туку е во early access. Само може да си платиш 23-4 долари, евра колку беше, ја играш early access. И уште ја играш? Активно. Па нели дое до end game? Да, значи почнав да играм, не, вака, почнав да играм Witch као карактер. Сфатив дека е многу глупаво да играш Witch. Секогаш играм Warrior и викам дај да сменам да играм нешто друго, Witch да играм. Го баталив Witch на некој си 15 левел, ја баталив, тоест. Почнав да играм Warrior, сфатив дека е многу интересно да играш Warrior. Се мучев да стигнам до endgame, стигнав до endgame. Сфатив дека целиот карактер ми е лошо направен и више не ми се игра Warrior, сакам нешто побрзо да играм. И избрав Monk да играм. И Монкот е многу јака класа за играње. Уште два боса ми фалат и со него да стигнам до endgame, така да почнува јакото. Всушност, до сега имам некој си нешто помалку од, тоест повише од 156 сати. Знам луѓе што имаат по 400. Тоа е too much, али И јас знам, ја мислам дека ги знам тие луѓе што имаат по 400. Или не ги знам? Нема да ни бидат гостин, туку странци. Нема везе. Најјачи, не, морам ова да го кажам. Најјак геймер на универзумот моментално е Елон Маск. Е Илон, мора како Трамп да го каже, Илон Маск, кој што при инаугурацијата на Трамп, неговиот карактер беше активен. И играше Path of Exile 2. Илон Маск треба да се утепа, комуњаре. И најјако е денеска излезе на Твитер, кажа Зашо бе да се утепа, дека е комуњар? Да. Уа, бе, шо ако е комуњар, да? Не мора да се утепа ако е комуњар. Денес излезе на Твитер и кажа у стил Со шо му е на овој, бе, брат? Ништо бе, знаеш, ние од не везе. Шлапни му ја вака. Денес излезе на Твитер како нормално цело време и кажа дека дечки, јас сум најјачи, не, како кажа, јас сум бог во видеоигрите, се нарече себе си бог. Ако бе, брат, Значи, супер, нека он е бог. Ма не знам што. Бог е батина и он. Најјак сум, најјак си бе, другар. Најбогат, не е најјак. Терај си. И кога си најбогат, можеш да кажеш дека јас им плаќам на луѓето да ми го играат карактерот и знаете, не може да се постигнува све ако други не ви го играат. Да, затоа е најјак. Треба, да. Идеме Индиана Джонс, кажавме. Еј, само да докажам за Path of Exile 2. Кесот го имам многу играно, Path of Exile. Беше бесплатна и све, уште има контент за него што прават и е многу добар, ама едноставно премногу имав изиграно што искрено не ми се играше, пошто ми стана монотона више. Двојкава ја убива од најавување, брат, изгледаше предобро, прекул, пренајако. Со задоволство одма и дадов 23, 4 евра, колку и да беше. Ја симнувам и сваќам дека е една од најдобрите игри што се има појавено у последно време, огромна препорака. Тоа значи дека ти треба да го играш, не е ни скапо. Плюс ти си PlayStation геймер, на PlayStation е уште поубаво. Не можам, брат, ја такви игри да играм. Абе, пробај. Бе, не можам, брат, као да ти кажам, ја Witcher 3 сега ја играм, ти се верува ли дека Ама не, не е таква. Слушни ме. Ајде. Ти се верува ли дека немам направено ни една напивка, ни ништо, брат, од што не знам, од што не можам, брат. Јас само дај ми мечот, брат, и да идам да тепам, да колам, да правам. Да колам. Не можам, брат, не, ја да се заебавам со магии, со чуда, со Ама посимпл е. Абе, на пример, кога играв Warrior, имав пет-шест работи што требаше да ги стисна, не знам. Кец, двојка, тројка, Q, E, не, Q, E, R, T, небитно, све стискав. Кога почнав Монк да играм, напад, ѕвонче, напад, ѕвонче, напад, ѕвонче. Цак, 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 толку играм. Не знам, брат, не, ја не, ти види, викам, не може, не треба, не, добро, има замарање у Path of Exile 2, пошто цело време нели си го градиш карактерот и сите тие работи, но мислам дека тебе многу ти се свиѓа, пошто е брза. Witcher, цк, цк. Не, бе, Witcher е супер, мене ми е. Абе, бавна е. Ма не, ама нема супер ми е, да. Ама не те замара. Со едно бебе го заглавив цел ден, брат. Го утепав на крај тоа бебето, си сменив на изи, си признам на изи, ја играм. Добро, дека не можам на медиум, замарање ми е едноставно. Не сакам да се замарам, сакам лабаво да си истерам цела и само идам main quest. А у позадина пушташ, на пример, музика? Toss a coin to your Witcher. Не, бе, брат, ти си она, многу ми се свиѓа, брат, што има она, кажи го, Се укачи. Да не мора да вакваш, да идеш од точка до точка, толку кај знаци да идеш fast. А, fast travel, да. Да. Да, брат, тоа посветска работа од fast travel нема, брат. А не, само иди знак еден и fast travel, тоа е тоа. А вака не кеш чик, чик, чик. Не, бе, брат. Да, нема зафркава. Не, ужасно е. Немам време да трчам ја со коњот сега овде, да сакам, ти викам, некако така, можда Horizon ќе ми се свиѓаше повеќе ако fast travelот беше као Witcher. Многу, да, многу беше лош таму fast travel. А у Horizon треба да собираш ресурси, јас колку што знам, за да можеш да идеш на fast travel. Мислам дека у Red Dead беше исто. За fast travel. Собираш, како се вика, вреќи за спиење. Е, не знам. Јас знам дека и Да, бе, да, иначе да, за у Horizon собираш такви. И у Horizon. Не бе, Days Gone. А, Days Gone. Days Gone fast travelот си функционираше, а ако ти е исчистено Да, да, да. местото од зомби, можеш. Ама ти се намалува и губи гориво. Е, па сега добро, да. Тоа ми е окей. Да, да, бе, да, фер. Тоа беше многу идеално. Као Horizon сега ја треба да барам ресурси за да можам да идам на fast travel. Исто нешто се правеше, онакви вреќи за спиење. Чекај, една работа. Како на Вичерот му даваш кога ќе се тепаш со нешто, со било што и ти се цица тоа не или како животот. Добро. Како го дава, како му го пуниш пак? Со meditation? Да. Да, бе, да. Само да. Со тоа, нема некоја напивка? А, има. Ама треба да ги направиш. Кој ги тркала, значи со meditation ќе идам, добро. Не можам, брат, да се замарам со напивки да правам, Да, да. озбилно ти викам. Но, не, не е за тебе RPG, за тебе е RPG е, Да, да, скроз. The Witcher е RPG? Да, да, најголемо. Што значи тоа? Role playing game кој играш карактер. Која ти си не, ти треба да играш од оние, Ја треба да играм Helldivers, бе, брат. Тоа е добро. Тоа треба да играм. Ако сме кај Helldivers, би го спомнал Hell, како се викаше, Hellfire Club. Пошто за Goblin снимив едно рекламче. Е, да, Сакаш да го пуштиме? Да, да, да. Значи овде ќе идеме со рекламата на Гоблин, на рекламата за овакво? На крај. Не, ај, измеѓу. Нека иде сега да. Рекламата за Гоблин, па може на почеток А знаеш да кога? ставиме. За три, два, еден. Реклама. ЕПП. Еј, баца, шубаво ти текна Game Night, чекај, беј, значи нема боја од ова, човече. Е, снема струја. Добре, како ќе играме сега Game Night, бе, леле, виш аман со струјава. Абе, деца, бе, деца, бе. Game Night, струја, нема ова. Еве ти Game Night, еве, еве ти ова, ти е Game Night. Што ти е ова, да? Друштвени игри, board games, Game Night. Кај ги извои шити са? Од каде? Од Гоблин, бе, море, ќе идеш у Гоблин, има што друштвени игри, до сложувалки, до Funko Pop фигури, до gift shop огромен, значи имаш сијалици, мијалици, што сакаш, братче. За да не ти се уништи дружбата, одбери игра за секое време. Гоблин. Баце! Еј! Абе да се јавеше, бе, брат, уебе, коцкава, бе, не можам да ја најдам. Добро, се враќаме. И назад по рекламите. По рекламите. Бевме до тоалет, бевме, јалевме. Да, да, да. Треба поише реклами да правиме. Пошто и требаше вака, ако нема реклами. Така, да. Што до кај стигнавме, се заправивме за Вичер муабет. Да. Не знам, брат. Ја, еве, многу чуден лик сум. Те знам, одамна знам. Last of Us и двете ми се свиѓаат премногу. Uncharted, супер се. Топ ми легна. Одлични се. Филмови. Том, Senua Sacrifice. Леле, брат. Значи, сакам да ме извози онака играта, да ме тресне од земја, брат. Да, бе, да. И Вичер е некако така, ама шо знам, брат. Не, не дека е лошо. Ќе ја продолжам да играм, нема да ја оставам као God of War. Да, бе, тоа да си. Нема да ја оставам као God of War, ама комбатот колку е ужасен, брат. Знаеш колку е ужасна God of War? Ragnarok посебно. Сега ја даваат бесплатно на PlayStation. Да, бе, ја стави као каталог. Е, се не е ужасна, бе, добра е, не знам. Добра е на прв пат кога ја играш. Муабетот ми е, комбатот у Вичер е тиње невидено, брат. И полошо, тиње невидено. Комбатот е, како може таков комбат да направат? Што би рекол еден, како да го кажам, мојот газда од ГГ, може ли да го поправат? Не, не може. Не може да го поправиш тоа, брат. Тоа е хаос. Идеме да. Ја ти гарантирам дека во четворката, кога ќе излезе за 100 години, не знам кога ќе излезе, ќе биде истиот. Не, знаеш, ќе биде исто лош, брат, и ќе се убие, те напаѓаат волци, така? Да, и ти си као, Се симијаш од коњ. Да. И нема нигде да ти каже дека имаш волк позади, ме разбираш? А ти си Вичер, брат. А ти го тепаш овој пред тебе шо и наеднаш од позади ти доаѓа волк, брат. Да. Ево. Значи ти си, ајде, покажи го ти. Ти си овој. Ти си Вјечмир. Значи, не ме зафркавај, бе, брат. Ама, значи, брат, имаш треба, толку барем нешто како имаше као полукруг и да знаеш црвено од тука, од позади. Да, бе, да, абе, не, најако ти си Вичер, брат. Така, треба си најак на цел свет, абе, не, брат. Не најак, толку дроги, толку напивки имаш испиено, брат. Треба онака преку ѕидови да гледаш, што се вика, ти не знаеш дека ти доаѓаат вуци, ти, брат, те катастрофа, брат. После имаме Астробот, таа треба да ја земам, Марин ми ја бара. Да ја му ја земеш. И за тебе се земаш, а? Мора да ја земам да играме. Ој, ја сврте, бе, брат. Playroom? Не, бе, да, таа, ја платинум направив на тоа. Кој е свртал, што? Марин, бе, сврте, прв пат сврте игра, прва игра што ја сврте, брат. Paw Patrol. Некоја му ја најдов. Му ја најдов, да, му ја симнав. Да, бе, да, му ја симнав. Саат време е геймплеј. Чиста работа, што? Си ја сврте, брат, поштено. Да. Е, викам, браво, алал да ти. Е, алал да ти, как ќе ми трошиш пари за некоја година? Не, бе, тие се фри, брат, слободно. Тие ја му ги си ми ја му ги дам. И со Реймен му ја симна. Еј, Реймен се многу добри, брат. Реймен се во лудница платформери. Warhammer 40,000 Space Marine 2. Жива ли е, бе, таа? Ја играат ли уште луѓе? Не, бе, брат, си помина хајпот толку, што. Така? Да. А ја играат ли уште? Би требало да играат. Да, бе, сигурно има некои 50 души се уклучуваат. Не, бе, повеќе од 50. Ај, чекај, добро, бе, не знам. Имаш на Steam да отвориш директно да видиш. Не, бе, active player ќе пишам. Чекај, сега ќе ти кажам. Не го сечеме ова тебе. Не, бе, не. 4298 right now. Е, па добро е, тати. 4000 души. Добро. Што искрено не е толку лошо за играта. За таа игра која излезе, ние имавме, тоест не, бевме дел од настан. Ајде, некој да не се навреди ако го кажеме дека правевме настан. Настанот беше во соработка со Анхоч, беше во Рамстор. За жал јас таму не можев да дојдам, ти беше Ја бев све, брат. Како се вика тоа? MC? Да, MC. MC, да. Ти беше да, таму да, MC, да, беше да, водител, да. беше кармиман, беше све бев. поне. Добро бе, сликаш. Или Не бе, брат. MC само беше. Чекај, сакав да направам разлика со players right now на Helldivers, right now, знаеш колку? Ехе, 200.000. 33.946, брат. Helldivers? Ба. Па не е многу, ем се пуеш. Добро, па не е малку 30. У моментов се толку. Значи сега, ја не сум, да сум ја, ќе беше овде 50.000 пример. Ме разбираш? Tekken 8, окей. Една година, више како излезено. Да. На Marvel Rivals. Пробав, не можам да играм ја такви игри. Да, Гледам да, многу да, да. ја играат, ја не можам да играм, многу ми е брзо. Мене од прв ден на Steam ми е симната една, абе еднаш play не сум истиснал, дечко. Се заразив со Path of Exile, се заразив со ова, се заразив со она. Не можам да ја пуштам. Сакам барем да ја пробам. Гледам онакви видеа кој е најболи карактер за да победиш, не знам што, гледам скинови кога искачаат. Сега нешто проблем има, ги бутна серверите, значи све следам што се дешава во играта, не можам да, не дека не сакам, немам време да седнам да ја играм. Златна Path of Exile, GGG, љубим вас, најболи студио на свет се. Ве молам што побрзо цела игра да се излезе, пошто, знаеш, мора да се излезе цела игра. Инаку ќе поцркаме. Има шанси повторно да не положам испити ради Path of Exile 2. Многу смешно. Ја не знам што се мачиш ти уште со тој факултет, брат. А, уште два ми се. Сакаш да Уште два испити ти се? Да. Па дај, бе. Да фатиме врски? Не, бе, брат. Донирајте за да фатиме врски. Два испити ти се, бе, брат. Жртвај два дена и ќе положиш. Да донира да ги подкупиме професорите? Не. Не, бе, не правиме ние такви работи, не, не, не. Ние нема за донации уште како. What the fuck? Филмови 25-та, за што си најхајпнат од филмови за 25-та, брат? Што следат? Брат, ако ти кажам дека филмови од 2025-та што знам дека излегуваат е новиот Каптен Америка, само друго не ни знам што искача. Да бе, и Snow White. Имаш ли пишано нешто, бе? Mission Impossible, Балерина, тоа е овакво, тоа Джон Вик. Джон Вик. Ја многу ми се прави кеф за 28 Years Later. Ама тој има и Дали 25 Days, Days, и Weeks. Е, па, не, Days има. А нема Weeks? Знам дека има Days. Days има. Муабетот ми е, дали се точно 28 години од 20 и... Да, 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 да. Да? Да, да. Браво, браво, браво. Тоа е целата поента. А за Weeks не знам. Е, А, F1. имало бе, брат, 2007, ама сигурно А тоа е нешто големо. Не како Чекај, ти ја читам сега листава и два филма многу ми падна во очи. F1 со Бред Пит. А, да. Тој личи многу добро. Да. А, како се вика овој дечко што вози Порше? За од кај нас што е? Пецо, може Е, ти го не знам. знаеш? Не знам, не знам. Овој што им беше кај бајкерот и кросфитерот? Ристо Вуков. Е. Он баш збореше за снимање на филмов, вика, тоа е лудница, мислам, начин како е снимен и продукција и све. Иначе да, Бајкерот и Кросфитерот многу добар подкаст. Не ја гледав таа епизода, така да. Пеца. Друго и ми имам гледано, баги, така да. Поздрав до нив, ако не слушаат и не гледаат. И втор филм што ми падна во очи, Супермен, на Джеймс Гун. Абе, гледај. Тој, со капче го кидам на премиера. Не знам, брат, што да мислам за, додека не го изгледам. Знаеш што ми се свиѓа? кај трейлерот многу ми е она comic book accurate. Не знам, многу карактери има. Green Lantern, оној со косичено, како Не е тој Green Lantern? Green Lantern. Не бе, брат, Green Lantern. Нема везе, ќе видиме. Да, нема везе. Не. Како се вика тоа? Не мулет, туку Да, бе, тенџере, да, со тенџере фризурче тенџере, има. Да. Оној со тото, црнецот, како не се знаеш вика? Што, мислам дека ќе има многу негативци и ради тоа ќе се упропасти цел филм. Е, да, добро. Ма види па, ако си Супермен, брат, ќе бидам најјак, па сите ќе ги испотепам наеднаш, шо? Абе, брат, не, мислам дека Джеймс Ган не е Не, но, абе, не, човекот Джеймс Ган знаеме дека прави целосно за вакво. Целосно комик филмови. Абе, да, ама мислам дека он не е човекот за DC. Добро. Зек Снајдер е човекот за DC. Кога сме кај Зек Снајдер, нели, она extended version, да, такви работи, имаше едно меме, вика, Питер Џексон се инспирираше од Зек Снајдер за extended version, сега ќе издаде она uncut верзија на сите Lord of the Rings филмови, ќе трае 18 дена. Uncut. Mission Impossible, не знам до кога ќе тераат. Кој е овој дел, бе? 16? Не знам, брат. Том Круз до кога ќе тера со Не умре, Mission Impossible. Ја мислам дека ќе умре на снимање Том Круз. Аватар вториот дел, знаеш дека не го гледав, а сега трет ќе искача? Ја не го гледав. Не бе, го гледав. Ја не го гледав. Не. Не знам. Ја и првиот, ја треба да го гледам од први, ја првиот за да го гледам вториот, Не, дека првиот гледам сега ми текна. Вториот го пуштив, на 20 минути ми беше мега досаден. Онака многу досаден. Аватар кецот ми е еден од омилените филмови ever. Ever, што би рекле, се рекло. Daredevil Born Again. Трейлерот Ова е серијата. ветува многу. Трейлерот кога го гледам, викам, браво. Браво. Нешто ми се свиеше кај трейлерот, моментот седат овие у тоа кафетеријата и овој рачињата то кицки и му доаѓа овој. Рачиште, да. А иначе, Кингпин во Хокај, во серијата, истиот глумец е, И да. И истиот лик е, многу е поголем него ли у Daredevil. Ослабел. Кажа дека И у Хокај има и ова, у Еко го имаше. И у Еко го имаше? Да. И исто беше гол, леле, таа, пуст, таа, што направи таа серија, бе, брат? Ево, јас шо гледав некој YouTube видео Еј, сега. Madame Web, мора да го спомнам. Најлошиот филм. И Крейвен, брат. Еј, не го гледав Крейвен. Ни ја не го гледав, ни Madame Web не го гледав, но за Madame Web гледав 10 минути од филмот и не можев поише да издржам, брат. За жал, Madame Web глуми една од моите омилени актерки. Дакота Џонс? Не, Синди Свини. Таа со големите шишки. Не знам таа. Плавата. И нема ве, не ги знам, не знам. Добро, нема везе, ја само нејзе ја знам. Пошто убавка е, нема везе. И многу ја утепа и таму како карактер. Многу бе глуп е филмот, бе, брат. Глуп, не можеш у Спајдермен, ова е уствари у Спајдермен Universe, така? Да. Да. Баш у, не знам дали е у, не е у Sony, не знам кој универзум е, ама нема врза, Спајдермен е. Не бе, ако што знам, баш и со пајаци дека и со такви ствари. Ама кој? Sony, Не, у Sony е. Е, па тоа, тоа. Ева, абе, Sony ги прави најлошите. И Крейвен е од Sony. Да, готово, значи Крейвен беше последниот. И овој, и Морбиус е од Sony. Да, зашо? И Веном е од Sony. Они ги прават. Шо имаше други, па тие се. Да бе, да, добро. Они ги прават, не, види, не знам шо им текна да со Крейвен добро е што завршија, им беше последен Sony, Marvel вилан и било каков филм. Отидоа кај Мики Маус, му ги продадоа официјално правата. Готово, чекај. Да, да, готово. Више нема Sony да прави Marvel филмови. Стварно? Да, да. Ги дадоа на Дизни? Па не, Крейвен е последниот. А ги продадоа на... Не знам што им направиле, ама Крейвен е последниот. Браво. Кравен. Значи сега, значи. Абе, знаеш дека Крейвен го има и Рајно? Знам, брат. И е многу Знам, брат. Чекај, ја чекај, маце, Рајно? Рајно во Спајдермен во Amazing. Amazing. Топ. Значи таков треба да е Рајно. Ја не ја знам причата за Рајно. Рајно е дечко у костим, Е, па, или робот, па, или ја го замислував као дечко у кост, као Amazing Spider-Man 2. Не, сакам да кажам, не битно дали е костим, дали е робот, дали е нешто Во нешто е. Да. Ама овде у Крейвен, у Крейвен, спойлер ќе кажеме, кој ве ебе, никој нема го гледа филмот, така како да. Е, кажуе така, кој ве ебе, да. Е, кој ве љуби? У Крейвен се пука, брат, со некој си, не знам, со хорс, брат, се пука у вена и станува носорог. Не, у Крейвен, знаеш на кој ми личи? На оној песокон, брат. Човек у песок. Да, Сендмен. Е, Сендмен, е. Значи, врска нема, не е оваков, ја и у цртаните на Марин шо му ги пуштам, Рајно е у костим, брат. Фацата му е Еве, дечко, хорс у вена, и Рајно станува. Не знам, добро, нема везе, кој ги тркала. Серии 2025 почнавме, Last of Us, леле, како ја чекам, братче. Април? Не, март. Април, април, ама април, сега јас знаеш што ќе направам? Ќе завршам Witcher и Last of Us Part 2 пак ќе изиграм. Добро. За да си бидам малци у тек. Еј, чекај бе, серии 2024 не спомнавме Squid Games? 25 е Squid Games или 24? Четврта е, 28, 9 декември, баш на крај беше. Топ втора сезона, Не ја гледав. Иако не се нормални колку глупа клифхенгер ја завршија. Среќа. Што значи клифхенгер? Да те остави да чекаш. Аха. Добро. Буквално, добро, уште кога почна се снима втората сезона, режисерот рече дека ќе се снима истовремено и трета. Аха, значи на крај може да покажа. Чекаме. Нема да чекаш многу, негде. Годинава. Не, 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 април негде ќе биде, така мислам. Нема ни многу да се чека. Го пуштија трейлерот баш на крај на втората сезона. Кратко беше, некои 5, 30 секунди трейлерот, че покажа нешто. Шо игри ќе, сам какви игри ќе има, се очекува некои поинтересни. Многу покрвава од првата сезона. Треба да гледам, се мислев да си уплатам. Ја бинџов, ја брзо ја изгледав. Се мислам Netflix да си уплатам само ради Squid Game и Arcane да ги изгледам онако убаво. И гледај еден добро филмче, ќе ти препорачам, Carry On се вика. Како Carry On, како куферче што не го чекираш. Со овој дечко Kingsman што го глуми, како се, Аха. Едгар се, добро, Едгар се вика во филмот, не знам како се викаше. Чеки, чеки, зашо ми е познато тоа од негде? Carry On? Да, сега брзо излезе, декември, крај на Да, ама као трейлер, као да имам гледано интерес. На аеродром, сега ќе ти кажам се дечко. На аеродром, дечкото е, како се вика тоа, ве молиме, упатете се кон security? Security го викаат кај нас? Да, бе, да. Кон гейт или кон Ама пред гейт. Security бе, на ренген. Да, бе, да, ренген. На скен. Да, TSA, нели, во Америка го викаат. Дечкото таму работи. Случајно се дешава, пронаоѓа, она, нели, што оставаат работи, технологија, слушалка. И кретенов, дај да пробам. Ја става слушалката. Добро, и ја би пробал, брат. Да, од трейлерот е, иначе не кажувам спойлери. Дај да пробам. И му се јавува некој, му вика, само да знаеш, ако не правиш како што ќе ти кажувам, ќе умрат многу луѓе. Има бомба, треба да се стави у авион, у авионот е нормално битен човек што треба да го убијат. Ама многу е добар, брат, динамичен филмот, онака, као. Многу лош крај. Таков филм. Многу лош крај има, тоа морам да ти кажам одма. Ама те вози, брат, као, леле, леле, ќе пукне бомбата, онака, леле, ако не ја стопре. Не ми текнува кој беше таков филм. Оној бе, не беше сличен оној со Киану Ривз, со колата, со автобусот, со возењето, што не смеат да застанат, ако застанат дека ќе експлодира, па овде се фрла од кола, па под автобусот ја отштекува таа бомбата, па Како се викаше тој филм? Не ми текне, знам со Киану Ривз. Да, да, да. Леле, морам да го најдам. Киану Ривз, Bus Movie. 90 е, брат. Get Ready for Rush Hour. Не бе. Не бе. Па така пишува, чекај. А, Speed бе, Speed. Speed бе, Speed, да, Speed. Speed. Спид. Ау, леле филмов, брат. Ама Киану кога е млад, кога нема. Киану е дете, брат, у филмов. Кога е млад, не бе, кој дете, и тука има 50 години колку има. Не бе, брат, овде има 25 години. Абе, Киану, знаеш колку има? 60. Брат, види, 25 години у филмов има 100%, па гледај. Абе, 60 години има се. 94-та е филмов, така? 40 и нешто има. У филмов. Абе, 60 години има. Што збориш, бе? Абе, Киану Ривз има 60 години. Абе, младо лик е. Знаеш дека Киану Ривз не старее, така? И 64-та е овој, бе. 60 има. Годинава 61 ќе пуни. И, браво. Не врска, ама младо лик е, млад му е духот. Млад му. Млад му е духот. Како оној што син му зема крв и го стави у нејзе за да биде, како се вика тоа, вечен. Кај Логан Пол беше на подкаст, сега ти го покажам, само дека 30 години иначе има. Е, па добро, е, ова. Го знаеш Брајан Џонсон? Не, брат. Брајан Џонсон е мултимилионер, не, милиардер, не знам што е, многу богат. И сака да е вечен, прави тестови, прави чуда, само за да изгледа младо, да живее подолго. Најјакото, мислам, најјакото, најлудото што го има направено е, од син му има извадено не знам колку литри крв, има и од кај него извадено, ама таа новата од кај син му ја има дадено у него. Не си има стану. Да. За да личи младо лик. И да живее многу години. Алал да му е, брат. Ама, не знам, тие што сакаат да живеат толку, нема да им се здосади, бе, брат. Абе, со кој правев, со Полиграмот не правевме муабет. Што ќе правам, брат, да сум вечен, да сум фери, да сум Не знам, не, ќе правам нешто, брат, ама не знам со сила да сум Да. вечен, па например, не. Ајде, ќе направиме нешто да живееме 200 години. Ако, например, лимитот за човек е од 90 до 100, ние ќе живееме 200. А шо ќе правам, брат? Е, ајде да ги испукаме игриве и да завршиме. Death Stranding 2. Ај, сакаш пред игрите да пуштиме рекламче или после игри? Пред игри за... Ајде, е, па за игри чим ќе збориме, идеме една реклама за Global Game Jam. Чекај, прво да најавиме. Game Jam. Game Jam, како што вика, брат. Мора да кажеме дека Global Game Jam е, нели, маратон во правење игри, што се одржува јубилејна 11-та или 12-та годинава у Македонија, у Скопје. Го организира MGI, Горазд, поради и пошто ни е многу јако, направивме една интересна реклама, која што ќе ја пуштиме сега. Какао. Епепе! Не, епепе, у една камера. О, дечко. Е, кај си, Ваца? Добро, бе, на кај Base 42 идам. Base, што беше? Да. Како бе, не знаеш? Не знам, добро. Брат, у Base има Global Game Jam Скопје. Global Game Jam, што е Да. Global Game Jam? Абе, Global Game Jam ти е маратон во правење игри. Добро. Собираш тим и правите игри. Собирам тим и правиме игри. А не, окей тоа, него вреќа, брат, што ќе ти е вреќа за спиење, брат. Абе, три дена трае тоа, од 24 до 26 јануари, човече. А, три дена трае? Да, да, да. Добро е, да земам сега на екипа, Ајде, ајде. чекај на мајка ми да и сега. Чекај, бе, чекај, чекај, зашто на мајка ти? На мајка ми, бе, три дена сендвичи, јадење, Абе, пиење, не се секирај, имаш и храна, и пиење, топло е све. Ајде. Чекај, ајде, чекај, ма, ти што? Помогнам со. Не, бе, не, остај, ќе го бутам, остај, остај, супер е. Не, ова, да, го земам. Ајде, на кај Base. Да, да, да. Три дена. За скара, знаеш, за Е, многу е добро тоа за скара. Ќе го видиме. Ајмо, маус и тастатури, ајмо. За Global Game Jam, маус и тастатури, ајмо. Имам, е, ова ти е баш за тоа. Е, ајде, ајде, ајде. Не е само Jam, туку е Global Game Jam. Пријавете се и дојдете сами или со екипа од 24 до 26 јануари во Base 42. И се враќаме назад по рекламите. Точно така. Уф, е, брат, Идеме со игри 2025. Ова идење на реклами, да јадеме, да едно друго, многу е тешко, брат. Не можам ја. Се прејававме два пати. Да. Игри 2025, а? Да, која игра ја очекуваш ти нај GTA 5, брат, логично. 5. GTA 6. Ја чекав 5, ама сега 6 е GTA 6, брат. GTA, еј, не, игра. Знаеш која игра? Која игра ја очекувам највише? Path of Exile 2, ама целосно го Не, знаеш, ја кажав преска кога ќе ја завршам Witcher, ќе ја почнам Last of Us 2. Не, брат, кога ќе ја завршам Witcher, ќе ја почнам Индика, брат. Таа игра, морам да ја играм, брат. Нема многу геймплеј, не, некои 4 сати е геймплеј, што се загледа така? Не, ги читам игрите. Некои 4 сати е геймплеј. Да, бе, да. Ама мора да играм, брат. Пичко матер. Е, па, сега го правевме, нели, муабетот за филмови што ќе те возат, игри што хорори, и ова игра што те вози, брат. Така и хорор е, И хорор. Така, и со калуѓерка, така. Калуѓерка. Најболе и со точач едно си возиш. Да. Види, мора да се не, реален муабет, две игри што, епте, ај, три. Три игри што највише ги чекам се Path of Exile 2 целосно кога излезе. GTA 6, иако не знам колку би било добра, не е ни битно, и Death Stranding двојка. Да, ја чекаш? Да. Ја GTA 6, Шо имаме други игри? Добро. Ghost of Yotei. Ако излезе годинава? Па кажа дека ќе искочи. Не. Кажа дека ќе искочи, бе. Кажа 2025-та? Да. И као што гледам овака, Таа. Hell is Us, и оваа беше некако, не знам дали беше Hell is Us со тој што нешто. И оваа те прашував за оваа дали ќе Souls-like. Ау, Hell is Us е она од, како се вика, од No Man's Sky креаторот. Не, нема, не знам, мислам, не знам каков ќе биде, ама не би требало. Може и ФПС да биде, пошто неговите игри се обично ФПС. Не е Или, добро, нема. Покажа А, не, да. Геймплеј, не е No Man's Sky ти беше играта која што требаше да го смени гейминг светот, гейминг индустријата. Значи, ова може да е тиње, а? Може да биде најдоброто нешто, може да биде најлошото нешто. Буквално си на 50-50. Не, не, некако многу ми е чудно, со еден меч огромен си, брат, и идеш, тепаш едни луѓе со дупка у главата, брат, у лицето. И некако чудно ми е, не знам, ќе почекам да видам како ќе се одвива. Ова бе, брат, еве го. Еве ти го. Ау, не бе, да, окей, Hell is Us. Не бе, ја, White, не, ја за другата изборев, извини. Не знам, значи све што ти кажав за No Man's Sky не е точно. Добро. Може, е па да, може ова Souls-like да биде. Има голем Кажа, само да видам, мислам дека кажа дека нема да биде. Isn't a Souls-like, така да. Добро. Е, па како Jedi-ов ќе биде? Викаш? Да. Како се викаше таа игра што беше? Нема везе. Муабетот ми е Марвел 1943, таа ми има многу. Е, чекај, таа е правена во Unreal 6-ка? Петка. Петка? Само сам, пак ќе се појавив. No Light. Чекај. Стој. Assassin's Creed. Чекај, значи тоа што ти зборев, како No Man's Sky. Добро. White No Fire се вика таа игра, таа нема, не е ни битно. Иначе игра ја што ја чекам, која е? Еј, Game of Thrones King's Road. Кој за телефон, за што ќе Многу се хајпнати за таа игра. Ја знаеш што чекам? Мене, знаеш што не ми се свиѓа таа игра? Графиката, брат. Да, чудно. Многу е чип. Да. Таа да ја направиле со Unreal 5-ка, брат, ќе било многу боле. Јас ќе ти кажам што очекувам највише, што тебе ќе се утепаш кога ќе ти кажам. Негде на кај мај, можеби јуни месец, ќе излезе нешто што знам дека ти многу го чекаш и го сакаш, тоа се вика Nintendo Switch двојка. Да, да, многу го сакам. Не, абе, немам ја ништо против Не, шал, Nintendo шал. Switch 2. Шал. Ама не е мој тип на конзола, едноставно. Не, реално, би требало мај, јуни да излезе, може, не, мај, јуни ќе биде, сигурно нема да биде април. И би требало да видиме некои нови игри. Како на пример нова Марио, како на пример нова Зелда. Знаеме дека ќе прават нова Марио Карт. Ќе има Супер. Ќе има Марио платформер. Да, ќе има поред Марио игри као RPG ново, ќе има Death Stranding 2, како, не знам, GTA 6, И GTA 6 како на Switch Marvel двојка ќе и 1943, ти ќе играш Марио. Топ. Па да, ама ја се викам Марио, како и природно Знам. ќе имам. Ако некој не знае, Марио се вика. Игри со таква графика, брат, со тоа да, значи, да направиш угла. Ради тоа не ми, никогаш на Switch ќе нема да ја добиеш ти, да го добиеш ти тоа што ќе го добиеш на PlayStation 5 од иста игра. Добро, поразлични игри добиваш. Е, па детски игри добиваш. Да, бе. Марин да му купам, ќе падне у несвест Switch. Не, Марин, ако му купиш, нема да знае да ги игра игрите, пошто не се за деца. Да, бе, да. Абе, ајде, јас. Е, бе, ја ќе купам Switch. Јас, значи, јас кажав, на прв ден купувам Switch двојка. И тоа е факат. Ако го нема у Факат е? Факат. Ако го нема у Македонија, ќе идам у Солун, ќе си го купам, ама ќе го купам на прв ден. Ќе го донесам кај тебе дома, на Марин ќе му дадам и ќе видиме дали ќе знае да игра или Марио или Зелда. Е, за Зелда ќе нема знае 100%, брат. Добро, ајде ќе му дадам. Не, муабетот ми е, не можеш да го добиеш тоа што го добиваш на Ама не го бараш. PlayStation. Па не, па затоа има ти различен тип на играчи, имаш играчи за Switch, имаш играчи. Не, јас сум играчи за све. Да, ти си мултитаскинг. Мултитаскинг сум. Ама секогаш пици. Пици. У срце ми е пици. Пици. Писи. А, Писи мастер. Ништо, дечки. Што да кажам, од нас толку. Абе, не, реално, муабет интересна година ќе биде, многу, стварно. Значи, спомнавме само неколку работи, ама ќе има уште многу работи. Да, гледај, значи, што е, да објасниме овака, што е муабетот за соработката со, да објасниме што е со соработката со Не знам што ќе кажеш така да поели. Ајде, нема да кажеме. Не бе, кажи ми, заинтересирај мене. Ај, чекај. Не, не, не. Ништо, следна епизода тоа ќе. Не бе, за гивавеите што правевме за муабет за игрите. А не бе, добро, кажи дека ќе имаме рубрика. Ќе имаме, у план ни е рубрика да имаме, Не, кажи само да. Да, каде што ќе даваме, Не, шт. Тишина, вака. Пао! Ќе даваме нешто. Не бе, рубрика ќе имаме. Да. Ќе имаме рубрика. На македонски две треба да имаме. Ништо бе, две, па шо? Не сум кажал, две рубрики треба. Ду рубрика. Едната е на македонски е поубаво, нема везе, а втората е дека сакавме, тоест, на почетокот на подкастов муабетот ни беше да имаме и као стил да кажуваме и вести што се десило, као се десило. Така всушност го почнавме подкастот, четири епизоди утепавме така, нели? И мислам дека може да даеме рубрика едно 2-3 минути за убаво да се каже. Не, види, нас цело време план ни беше оваа сезона да ја утепаме со гости, брат. Да имаме цело време гости, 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 гости. Еве, на пример, оваа епизода немаме гости, пошто Нема везе, поради Икс причини. Не бе, не, поради здравствени причини. Буквално сите што ги викнавме се за жал болни и сите ни откажаа за следна недела. Така да, за следна недела можеме да ја снимаме негде у МКЦ, брат, на огромна сцена. Следна недела. Да, бре, следна епизода. Пошто сите ни кажа ајде следна недела. И сите наеднаш, брат, да ги собереме. Да, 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 да. Али да, нема везе, ни барате стварно, ти не следиш Инстаграм, ама стварно луѓе пишуваат као дајте вести нешто, као се дешаваат работи. Ни пишуваат луѓе и од следна епизода би требало да имаме рубрика кажување. Не знам дали од следна епизода, ама ќе имаме рубрика каде што ќе биде вести, каде што ќе биде. Short news, да, кратки вести. Short news, да, да, да. Као се деси тоа и тоа. Огнен Да, бе, као 2 минути, 3, као ме разбираш. Да, например, како Шаше влезе у студио. Не слуша, нема везе. Не слуша, нема везе. Да, Пецо вика не. Ништо. Е, чекај бе, очекувања за 2025-та општо. Али немам ја очекувања, нека go with the flow. Стрип Трип, Полска пак. А, тоа да, Game Fest пак, све пак, брат. Значи, се као што беше. Ако сакате да се дружиме, дојдете на Game Fest од 24 до 26 јануари во B42. Game Jam. Global Game Jam. Добро е, ме подсети. Ме погледна. Ако сега се дружиме на Global Game. Абе, му утепав. Не, нема да бидам ја таму три дена, ама ќе се појавувам, ќе ме има. На два. Абе, ќе идеме на 25. Да, бе, да. Не бе, На Game Jam. 25-ти, Ајде, Анхоч, Level Up Experience. Experience во соработка со Комикс МК, Не знам, пагода ќе бидат таму, ќе има, ќе се дешава League of Legends, ќе се дешава Mario Kart, ќе се дешава Street Fighter, ќе се Ние ќе бидеме таму. Pokemon Што ќе правиме, не знам. Just Dance. Не, ние ќе си бидеме као гости, као Чекај, значи што ќе има? Just Dance ќе има. Чекај, чекај, ја ќе ги направам. League of Legends, Street Fighter, Mario Kart. Mario Kart, Точно. Just Dance, Јас знам дека за Mario Kart и Косплеј, косплеј ќе има. И за Pokemon Go, И Pokemon Go. Го организираат Пагода. Pokemon Go и Марио, да. Да, да. За останатото изгледа се за Just Dance да не, нема везе. Некој искрши. За останатите се Не знам, не знам. Нема везе. Нангоч. Муабетот ми е, ќе бидеме таму сега кое време точно, не знам, кога ќе се Што ќе правиме, тоа не знаеме. Ќе се шетаме. Да, 25-ти, Diamond, со почек од 12 часот. Ја прво ќе бидам на Global Game Jam. На Да не ГГЈ. На ГГЈ, но после ќе дојдеме, се дружиме, ќе има пиење, ќе има зезање. Ако сакате стикери, ќе најдеме. Ќе се потрудиме Ќе се да имаме потрудиме, нас. пошто, знаеш, гледа, бр, колку стикери направивме, колку тура стикери, све ги дава. Е, треба да направиме уште една тура од триаголниците. Маце поголемки. Не, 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 таа голема. Добро. Е, оваа. Ајде идеме на роденден. Рики, среќен роденден, Рики. На роденден сме, екипа. Чао, чао. Фала што не гледавте и тоа. Чао. Да, ја ќе ти се. Ајде. Ја ќе, ја ќе. Ама, чао. Обратно се, овака.